Позитивниот тренд на намалување на невработеноста од 2015 година продолжува и оваа година, значи ова се позитивни сигнали, значи од 25,5% невработеност, сегашните податоци се 24,6. Сојузот на стопански комори, врз основа на својата анализа, мислам, ставот наш е дека резултат на намалување на оваа невработеност е пред се на активноста на домашните компании преку нивните развојни и инвестициони проекти, значи вработуваат граѓани. Потоа странските директни инвестиции кои се отвараат и отпочнуваат со работа во Република Македонија и соработката на домашните компании со странските инвеститори исто така придонесува за зголемување на вработеноста. Домашните компании ги користат активните мерки за вработување, значи ги користат овие поволности, меѓутоа исто така значаен фактор за намалување на невработеноста е и проектот за самовработување, кој има значителен придонес во овој сегмент.